И еве не сега во точно 9 часот, јас ќе ги најавам моите следни гости, односно вие веќе знаете, затоа што јас ги најавував и во текот на вчерашниот ден, и во текот на почетокот на нашата утринска програма Live Band. И тие се момците кои ќе не дружат и ќе не забавуваат сега во продолжение. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Добро утро и добро те најдовме. Многу сте убави, да ви кажам. Благодариме. Да, прекрасно изгледате. Live Band, ние се познаваме и сме се дружеле, сме имале можност за комуникации и така натаму, за убави дружби. И јас секогаш ве памтам, ве помнам само по добро. Затоа што музичарите ги помниме само по нешто такво. Затоа што вие сте тие кои знаете да не расположите, а истото ќе го сториме и ова утро. Добро утро и на тебе. Ти благодарам за поканата. Поздрав за сите гледачи на Македонија денес на 24 ТВ. Многу малку од нив, многу малку и од сите оние кои, и од новите колеги кои сега почнаа да работат, знаат дека ти си почеток за сите нас музичарите. Огромна благодарност до тебе. Дај Боже да има многу повеќе вакви емисии, за да можеме и ние да се изрекламираме и да дојдеме до еден простор кој што многу фали во И те како треба да се докажувате, фали, навистина фали. Навистина, а ние сме тие што треба да ја почитуваме нашата и негуваме македонска музика и сите музичари квалитетни кои си ги имаме. Орден Неделковски, вокал во Live Band. Вокал во Live Band. Пејач кој прекрасно пее. By the way, народски кажано, и машински инженер. Машински инженер, со диплома и те каква? Со диплома, да. Секоја чест, јас ти се воодушевувам. Да. Благодарам. Даниел Трипуновски. Даниел и Маријан. Така, јас сум, знаете, гитара. Гитара? Да. Кларинет и саксофон. И кој ни фали? Ни фалат уште тројца од Не гледаат од дома или спијат? Не гледаат, мора да не гледаат. Тие се нашата прва поддршка, како и ние нивна. Роберт Ангеловски на клавијатура, Никола Волкановски на тапани, на изворен тапан и поздрав за нашиот исто тапанџија во групата Александар Петрески и Иван Божиновски на бас сајзер. Ете така, ги поздравувам и јас од тука и им посакувам да си имате убаво утро. Знам дека ви е криво, меѓутоа студиото толку ни дозволува тројца да имаме. Меѓутоа, еве, да се надеваме дека ќе имаме поголемо студио за бенд во живо и да си уживаме со музика, затоа што после сето она што ни се случува, музиката е таа која може да ја лекува душата. А искрено, како сме презаситени со цело време постојано со политички теми, ете така. Народот разделување, вака музика да ги сплотува сите. Така е. Live Band, само да кажеме, еве, да потсетиме, колку вие функционирате, колку сте заедно? Период? Речиси 5 години. За краток период 5 години. Уште малку. И ти си тој што секогаш говори во името на Live Band, затоа што твоите пријатели кажа таму. Таму ќе се обратиш и таму ќе прашуваш. Таму, да, затоа што, нели, мојата работа во бендот е да пеам и највеќе да зборам, да зборам преку инструментот. Така. Јас зборам преку грло и, еве, и денеска да кажеме збор два за тоа што, нели, благодарност уште еднаш за тебе што не покани да бидеме дел од Секогаш и во секое време. Не е само оваа дружба. Јас како велам, пауза, пауза, па повторно се дружиме. И така да, тука сме за да си комуницираме и да си, ете, да уживаат гледачите. Е, сега нема зборување, ќе замолам од режија. Она што, знаете како, јас се препуштив, вие имате толку многу сплетови, што јас вчера навистина не знаев, гледајќи, па не знаев. Нели? Јас едноставно на колегата реков, што ќе си одбереш, тоа е. Што одбрал, сега ќе видиме. Ајде, музика. Што да правам, мајко, кажи ми, животот тој го минав мејани. Еј, пуста младост остана, еј, чекајќи го помина. Еј, пуста младост остана, еј, чекајќи го помина. Мите море, мите, добар е со сите, бо ми вино песна, младоста е лесна. Мите море, мите, а јас седам сама, чекам дури до зори да се вратиш ти. Мите море, мите, добар е со сите, бо ми вино песна, младоста е лесна. Мите море, мите, а јас седам сама, чекам дури до зори да се вратиш ти. Дали ми било така пишано, не можам, мила мајко, без него. Еј, нека и бекрија, еј, срце не го остава. Еј, нека и бекрија, еј, срце не го остава. Мите море, Мите, добар е со сите, во ми вино песна, младоста е лесна. Мите море, Мите, а ја седам сама, чекам дури до зори да се вратиш ти. Мите море, Мите, добар е со сите, во ми вино песна, младоста е лесна. Мите море, Мите, а ја седам сама, чекам дури до зори да се вратиш ти. Браво, Орде. Секоја чест за тебе, навистина. Благодарам. Преубаво пееш, тоа знаеш. Моето мислење за тебе го знаеш и гледачите исто така и сите оние кои ги забавувате секаде каде што сте. Она што јас не можам да го разберам кај вас, музичарите, од каде ја црпите енергијата за да сега од Германија, каде бевте, и во Париз, во Франција? Германија, да, и во Франција. И во Франција, и кога пристигнавте? Вчера. Вчера и утрово си станавте вака свежи и си дојдовте во Да, да, да. Е, па секоја ви чест. За нашава работа потребна е позитивна енергија постојано, затоа што ние сме тие што ја пренесуваме, дали е позитивна или негативна енергијата на нашите гости, каде и да е, дали е тоа семејна веселба, дали е некаде приватна забава на некое некакво одбележување на некоја прослава и така натаму. Така. Позитивната енергија е Мора да биде. водечка сила за музиката. Убаво кажано. Имаме гледач, дали имаме гледач кој сака да се вклучи? Знаете дека, нели, во Македонија денес и кога имаме музички гости, ја гледате и гитарата, ќе ни свират, ќе уживаме. А ако имате некое прашање или што и да посакате да кажете, повелете, што се однесува за музиката, се разбира, и лайв бенд. Имаме гледач? Имавме. Добро утро. Имаме. Добро утро, повелете. Сакам само да ги поздравам дечките од лайв бенд, најдобри се од општина Кисела Вода. Благодарим. Добро. Поздрав до тебе. Благодарим. Голем поздрав и од нас до тебе и убаво утро ти посакуваме. Па мислам дека време е да запееме во живо нешто, да засвириме, затоа сме тука. Така е, да, да, поздрав за општина Кисела Вода. За општина Кисела Вода. Затоа што они не поздравија нас, и ние да ги поздравиме. Ајде, од поздрав. Ајде, некоја убава песничка што да пееме. Ајде, Бисера. Ајде, може. Ајде, може, мајсторе. Нема пари, сребро, злато, нема дарови. Со мене се, мајко, само моите чалги. Срце носам јас за неа, не ме враќајте. В ноќи не спија, мајко, та ми е се. Дајте ми ја, дајте ми ја, Бисера, моја мома сакана. Дајте ми ја, дајте ми ја, Бисера, од бисер поубава. Ова е поздрав за гледачите. Поздрав, се разбира, ќе свириме повторно, нели? Нема само сега. Може, може. Значи, уште две-три. Нема проблем. Рефренчиња. Гитарава е многу убава. За каков тип на гитара станува збор, што вака е сјајна, убава, сочувана? Втората гитара, мислам, таа поквалитетна, така наречена. Па се гледа? Ова, да. Ова за во кафана ја користам. И од кога сме со гитарата, Маријан? Со гитарата се дружам 8 години отприлика негде. Браво. Од прва средно музичко кога почнав училиште. Семејството музичко ви е на сите, имате музички гени? Да. Јас сум прв музичар во фамилија. Прв музичар, добро, ќе пренесеш најверојатно на некој. Има време. Има време, така? Да, секако. Да, од музичко семејство? Да, спаѓам од музичко семејство. Поздрав до мојот татко. Дедо ми, чичко ми. Сите музичари. Кој со инструменти, кој со пеење? Па, поише сме со инструменти, татко ми и чичко ми се армоникаши. Така. А дедо ми исто армоника и народни инструменти и поколение наназад исто со народни инструменти. Ќе пренесеме исто така Па, искрено, од понова генерација, тоест јас, брат ми, моите братучеди, само јас продолжив, другите не. Но сепак. Али не се предавам, идам до крај. Не, па нормално, лајв бенд, затоа супер си функционирате. Орде? Молам? И на вашава свадба кој ќе свири? Здравје Боже, ќе видиме. Има многу, многу голем избор, нема да биде проблем за да се најде музика, така да ќе одбереме нешто што Со пеењето, кога, значи, љубовта кон пеењето? Искрено, пред одреден период ставив една слика на Facebook, од уште пред да бидам прво одделение, значи уште од забавиште. Пеев една песна, тогаш така многу популарна, „Како ли јас да пораснам“ се викаше. Аха, ја знаеме. Се сеќавам уште тогаш, учителката што ни беше, вика: „Ајде, кој ќе ја пее?“ Имаше еден мој другар во тоа време, стана другарче да ја пее песната, па после јас, вика учителката, вика: „Орде, ти ќе ја пееш песната, подобро ја пееш.“ И некако од тогаш веќе ти навлезе. Првата приредба во училиште, до ден денес јас не престанав да пеам. Браво. Тоа е веќе како механички станува секој, дали е во тага, дали е во радост, дали е нешто кога е сериозно или е нешто Но нели пеењето како ја лечи душата, музиката е лек за душата. Според мене тоа е лек за душата. И јас затоа сакам низ утринските часови да им дариме еве музика на гледачите, затоа што јас мислам дека, како и што кажавме, да не се повторуваме, меѓутоа покрај секојдневието, не мора да е политиката, и секојдневни проблеми со кои што се соочуваме, едноставно да се опуштиме и да се релаксираме, затоа што и животот има поубава страна, а тоа е музиката. Така е, така е. И секогаш ни е добре дојдена. Така да, многу помалку зборување, повеќе музика. Ајде, режија, лајв бенд, да видиме што ќе слушнеме сега во продолжение, затоа што јас кажав, оставив на колегите да се одлучат. Да, тука сме за убава дружба и забава. Орде, она што секогаш спојот на вистина мощне ми е интересен кај тебе, машински инженер и пеење. Да. А зошто се одлучивме во овој правец? Па, никогаш, искрено, никогаш по дипломата и по образованието не работиш? Имаше еден период кога почнав да барам работа. Знаеш како, нели, од дома разговарам со моите родители, најчесто они се тие што знаат да кажат, ајде да одиме по тој пат кај што си заврши школа и така натаму. Нели, они секогаш гледаат со Затоа што тежок е машинскиот факултет, машинскиот факултет е доста тежок. Искрено, јас имав прекрасни колеги и за време на студиите поминав прекрасно. Си го заврши редовно? Си го завршив редовно, да. И многу од, поздрав и за моите колеги, се надевам некој од нив и не гледа ова утро. Останав со голем дел од нив во контакт, ден денес си живееме. Голем дел од нив се вработија по струка, голем дел од нив и тргнаа како исто по мојот пат, да речам, не се во музички води. Во областа во која што, да, што не се во областа во која студира, меѓутоа си го нашле патот кој на која работа, има дел од нив што избега. А сега доколку ти се понуди работа, ќе бидеш способен да ја Искрено, сѐ уште не чувствувам потреба дека би требало да работам по струка. Ајде, само пеење и уживање. Искрено, ова е работата која ме исполнува. Ова е работата што ја сакам, ја работам со љубов. Задоволните лица на оние на кои им свириме и им пееме. А ги има многу? Ги има многу, благодарни сме на Господ. Така. Работата од година во година ни се зголемува, Лайв Бенд Скопје функционира преубаво, веќе за 2020 термините речиси се исполнети за одредени месеци. Ти веќе ги знаеш моите прашања и така да, јас и сам си ги знаеш прашањата кои ќе ти ги поставам и ти веќе Ангажманите се доста големи. Благодарност до сите оние на кои им свиревме веќе, семејни веселби, свадби, семејни веселби, така, крштевки, во Македонија, забави, дружби, да, како велат, нели, ние македонците се знаеме за све да се прославиме. Па и тоа е добра особина, да ви кажам, затоа што и животот таков треба да биде. Во животот треба да се опуштиме и да се уживаме со добра музика. Што ќе ни запеете сега повторно нешто во живо? Ајде, нешто, што да време, сега? Па, малку поживо, нешто. Може. Зимата дојде, снегот снежи, постела ладна не се лежи. Дојди ми ледо, кој ќе ме грее, без тебе ноќва пуста ќе е. Зимата дојде, снегот снежи, постела ладна не се лежи. Дојди ми ледо, кој ќе ме згрее, без тебе ноќва пуста ќе е. Ла, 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 дојди ми ледо, на перниче бело, да ме грее топло тело, да ме греат раце нежни, долги ноќи зимски снежни. Дојди ми ледо, на перниче бело, да ме грее топло тело, да ме греат раце нежни, долги ноќи зимски снежни. Па доаѓаат долгите ноќи зимски снежни. За Нова година веќе имате ангажман? Сѐ уште немаме ангажман, веќе сме во преговори со одредени локали. Тука во Македонија? Во Македонија, да. Поздрав и за нашинците надвор од Македонија, да не ги заборавиме. Па само што дојдовте од таму. Да. Каде бевте поточно? Во Германија бевме. Во кој град? Во Карлсруе. Убаво. Поздрав за нашите таму. И како поминавте? Убаво, супер. Поздрав и за нашинците од Дизелдорф и од Хановер и од Франкфурт, да не ги заборавиме. Така. Кај музичарите, навистина, кај вас е, нели, колку добробит тоа што имате можности да прошетате и да се дружите со нашите иселеници. Да, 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 да. Одите за нив таму. Да си споделиме маките, они нивните, ние нашите од тука, сѐ што се случува, животот, нели, ни носи убави, Запознаени се со сѐ и знам дека не гледаат. Гледаат телевизија 24. Ми се јавија веќе изутрина дека не чекаат за да почнеме, ќе не следат. Голем поздрав до нив и поздрав уште еднаш до сите гледачи. Дај Боже да има вака повеќе емисии како оваа твојата. Може, како да се изразам, не знам, да не погрешам и никого да не навредам. Ајде, размисли си, ти си, ти знаеш да. Да, ти си помисли. Може би имаме простор медиумски каде може ние да се рекламираме, меѓутоа, за жал, голем дел од твоите колеги не ни знаат дека ние постоиме. Искрено, не само ние како група, многу од групите не знаат дека постојат. Голем дел се избираат на веќе, под наводници, некои докажани музичари. Веќе сме сведоци на некои емисии кај што се прави огромна селекција, кој оди, кој не оди и така натаму. Не, кај мене нема селекција. Меѓутоа, тоа е жално. Да. Знаете како? Треба да видиме што сака народот. Треба да знаеме што сака народот. Точно така, нека проценат самите гледачи, нека донесат своја проценка, кој им се допаѓал, кој не им се допаѓал и така натаму. Не можеме па и сите. Јас не можам на сите да им се допаднам. Нормално, така? Нормално, нормално. Секогаш ќе имаме и оние што не поддржуваат и оние што не не поддржуваат. Меѓутоа, јас велам, подобро е да имаме и такви кои не не поддржуваат, затоа што тоа е стимул за подобра работа. Точно. За да можеме да освоиме и тој дел од публиката која, ете, на некој начин ни нашла мана. Мислам дека и водителските води добро би ти дошле, да ти кажам наискрено. Благодарам. Ама подобро е кога има некој вака што зборува цело време. Прекрасно, нели? Прекрасно е, значи, да, јас воопшто нема да се мачам што сега. Денеска да те одмарам тебе. Да, ме одмараш мене и многу ти благодарам за тоа, да. Сето тоа што го кажа навистина е така и се согласувам со секој збор. Затоа јас сакав, ете, низ утринската програма Македонија денес да ги афирмираме сите наши бендови кои постојат, значи, Секоја чест. Да, сите кои постојат во Македонија, затоа што ние самите, ако не се почитуваме, не можеме да очекуваме, значи, на останатите тоа да го сторат за вас. Сега да сте некаде, дај Боже, и надвор од границите, меѓутоа прво треба да почнеме од тука, а јас знам и сигурна сум, и гледачите се согласуваат, Македонија итекако имаме прекрасни, талентирани музичари од секоја област, народна музика, забавна музика и така натаму. Тоа сакав да го кажам, дека не се сите како тебе, бидејќи не не познаваат. Ти голем дел од нас, речиси сите и не познаваш. Сите. Да. Ти, ова, суштината на нашето доаѓање тука е во правилна смисла, е, гледаме, пример во Србија на пазарот. Секоја нова песна се дава огромен, максимален медиумски простор за таа песна. Ете, така е. Дојде и биде на исто рамниште со старите песни што се од Шабан и така натаму. Кај нас, за жал, ние доколку имавме нови песни кои веќе се промовирани, народот ги знае, сега немаше да испееме Бисера, немаше да испееме Дојди Милена на перниче бело, него ќе испеевме некои нови песни, што итекако се добри, сега се ново компонирани, меѓутоа немаме каде да ги промовираме. Дали е тоа наша песна, дали е тоа песна од нашите колеги. Најдобро е кога ние би се поддржувале едни со други и би ги пееле своите песни, дали се наши или не. Обратно, како ние, така и останатите колеги за нас. Многу убаво кажано. Јас ти велам, значи, подразмисли, може и колега тука, барем еднаш во неделата или до два пати да бидеш тука со мене, да, за музичка емисија, со говорник, прекрасно ќе биде, ќе си чекаме гости, ќе си уживаме. Ајде, сега Лайв Бенд повторно ги слушаме во продолжение и вие веќе самите знаете колку се тие навистина прекрасни и талентирани музичари. Уживајте. Солзи са ми капат, прости ми, тешки се ко твоите планини, плаче срце од три страни. Со крвави многу години, плаче срце од три страни. Со крвави многу години. Еј, Македонио, ти си бисер балкански. Сплоти пирине геси, со бистри води вардарски. Еј, Македонио, ти си бисер балкански. Сплоти пирине геси, со бистри води вардарски. Само една има вистина, има една Македонија, делете ја, парчете ја. Па ќе биде наша најмила. Делете ја, парчете ја. Па ќе биде наша најмила. Еј, Македонио, ти си Едноставно само пуштете си, уживајте со Македонија денес секогаш. Започнуваме од 7 часот и се дружиме сѐ до 9 часот и 30 минути. Јас многу жалам што, еве, треба само да е музичка емисија од утринската програма и со јавување на гледачи со музички желби. Јас мислам дека тоа би било најубаво каде што ќе би се опуштиле, нели, и расположиле. Најдобро расонување за целиот народ. Но можеби идејата ќе допре до некој, така да и ќе ја реализираме, од каде да се знае. Дај Боже. Идеите секогаш нека ги има. Што ќе ни кажете, еве, вака сме некаде пред самиот крај, значи како лајв бенд, кажавме колку години сте? Речиси пет. Речиси пет, јас посакувам уште многу, барем уште 50. Уште 50, зошто да не? Никогаш не се знае да си функционирате и да си се, и вака да не забавувате и да не дружите, затоа што многу е важно и да, а вие ја имате позитивната енергија. Е, Маријан е цело време насмеан, расположен, убаво. Сите тројца навистина, јас ви се воодушевувам, затоа што кажавме, нели, сме имале можност да се дружиме и заедно тоа да го почувствуваме и да си размениме убави секогаш разговори, мисли, дружби. Ајде сега што ќе ни запеете? Ајде една убава песна, уште една убава весела така од Маријан Коцев. Може. Може? Е, мое најмило, кај тебе сум тргнало, ти врати отвори, идам со свирачи. Дај, душо, заиграј, така се сонило. Дај, душо, заиграј, ти се погодило. Заиграј боса, распушти коса, изви го тоа тело вретено. Играј со мене, ќе запре време, тоа ќе ни остане. Заиграј боса, распушти коса, изви го тоа тело вретено. Одам кон замес, љубовен танец, тоа ќе ни остане. Па да, па и тоа ќе ни остане танец, љубовен танец, убава дружба, убаво музицирање. Ветувате дека повторно ќе ни дојдете и ќе се забавуваме малку подолго со јавување на гледачите и исполнување на музички желби? Ветуваме. Ете. Нормално, така. Ова е најслатко ветување. Уште еднаш благодарност до тебе за поканата. Поздрав до сите гледачи на 24 ТВ. Поздрав за сите тука, поздрав за сите надвор. Најчесто одиме Германија, да не ги заборавиме и нашинците од Берлин. Многу, Еден поздрав многу и за добро нив. Знаете каде одите. Така, здравје Боже, следно ќе бидеме и во Берлин. Тоа не го откриваме сега, со подетални информации уште еднаш ќе гостуваме, за да бидеме малку за да имаме поинтересни, да има Јас за што мислам да дека зборуваме. со тебе нема истрпување на разговори, на муабет, така да сигурна сум дека и секогаш имаме за што да си зборуваме. Многу ви благодарам од сѐ срце, затоа што покрај патот кој го изодевте и покрај оние забави кои ги имавте, најдовте време да бидете гости. Е, тоа е професионализмот, Орда. Така е, Тоа се професионалци, музичари, кои покрај сите обврски кои ги имавте, успеавте да дојдете и тука да бидете дел од Македонија денес и да ни го разубавите утрото и со вашето присуство и со вашите песни. И се гледаме повторно. Благодарност, уште еднаш. Поздрав до сите. А за крај јас би сакала, еве, јас велам дека музиката нема граници, ќе слушнеме како ја изведуваш на српски јазик. Како беше, од Царс групата? Да, Лутка. Музичката номера насловена Лутка. Едноставно, опуштете се и уживајте. Па до видување. Ko mi tebe uze, ko mi tebe posla, ko provocira naše suze, svaki put kad bi došla, meni mozak brani da se tebi predam, tvoja pojava me hrani, al se ipak ne dam i samo te gledam. Osjećaj je izvanredan, u toj drogi bit ću predan, makar ostat jedan. Lutko, ja sam rešen da večno s tobom plešem. pitanja, boja moje požude. I dok tonem u san, u mraku čujem tvoj glas, na jastuku stiskam tvoj dlan, orkestar svira za nas. Lutko, ja sam rešen da večno s tobom plešem. Lutko, ja sam rešen da večno s tobom plešem. Lutko, ja sam rešen da večno s tobom plešem. Lutko, ja sam rešen da večno s tobom plešem.